18 запирка нещо, значи 20%. Кога ќе го вземете вкупната бројка на потрошувачката, 20%. Дали се 18% или 20%, исто е според премиерот. Но според него поважно е што институциите штедат, а како што вели, сите го сториле тоа. Да не беше така, ке имало разрешување. Господин Ковачевски, во кој разпомнавте заштита од 20%, може да кажете кои институции министерства заштедиле? Сите. Дали има такви што не заштедиле? Сите заштедиле. Сите министерства. Затоа зашто ако не заштедеа, ќе имаше нов министер у тоа министерство. Прв од владата кој се пофали дека во месец септември оваа година споредбено со истиот месец лани е заштедена струја, беше министерот за економија Крешник Бектеши. Но за разлика од Ковачевски кој вели дека заштедата е 20%, Бектеши синоќа на социјалните мрежи објави дека станува збор за 18%. Но она што е најважно за граѓаните е тоа дека нема да има рестрикции на струја, барем така ветуваат надлежните. Значи вас во однос на рестрикции не се предвидува да има никакви рестрикции во делот на снабдување со топлинска енергија и во делот на снабдување со електрична енергија. Сите енергенци се обезбедени. Директорот на АДЕСМ вели дека во моментов малите потрошувачи и домакинствата добиваат струја од домашното производство. Целосно сме ангажирани, целосно сме мотивирани во време на енергетска криза да успееме максимално колку што е можно повеќе да произведеме домашна енергија и тоа го правиме со сите наши расположливи капацитети. Надлежните исто така тврда дека има доволно ресурси за термоелектраните, јагленот има на располагање од над 200.000 тони на депонија во рек Битола и околу 50.000 тони на депонија во рек Осломеј. Мазут има околу 15.000 тони во складиштата во ТЕЦ Неготино, а хидропотенцијалот е на околу 30%.